Здраво, живо, другари. Мене ме немаше некое време, јас верувам дека ви фалев. Јас се согласувам со колегата Китан, но е, сега, знаеш како е, другар, гледаш како е на своја кожа, шо? Сообраќање, оти има забелешки од колегите после. Добро, Китановски, колегата Китановски. Ви благодарам. Пошто јас си го гледам како близок човек. Добро. Дали гледаш се, другар, како е, ко че гледаш дека некој свесно кочи и ко че го осетиш на своја кожа, викаш дека побаравме материјал, не ни беше доставен материјал, побаравте од денеска за денеска, или пред три дена па не ви било доставено. Е, па нас не ни доставуваат така материјали, со месеци ги чекаме, другар. Претседател на совет кажа дека тоа му е работа на службите. Мене ми е едно прашање, кои се тие служби? Овие служби излегува како да се некои тајни служби, затоа што не ги знаеме кои се служби. Само служби се спомнува, само службите се виновни, службите не работа, а кои се тие службите? Значи, во таа служба има лице, некое со име и со презиме и адреса на живеење. Рековте дека имате недостаток на стручен кадар. Да, апсолутно се согласувам, али имате вишок на нестручен кадар. Што, ја не знам кој е проблемот да се најди стручно човече на правото место, адекватно на таа позиција. Што е тешко? Стално е некој дефект, некој технички проблеми, некој ти не знам што. Па затоа не се прави работи од денеска за денеска. Комисијава вчера, советов денеска. Чекајте малце, не е опширно, бе, кога ние би имале време да разгледаме детално некој си нацрт план? Плюс тоа, јас тука видов некои дисбалансирани неправдини, на едни му се дава, не знам ти, 80% искористеност на една парцела, а некои се ограничени на 30, 40. А законот важи, би требало валјда да важи за сите исто, ама не. Ај, ве молам, сега, пошто влеговте ептен во расправа по точкиве, Па, добро да се расправам, не да ве галам. Не, не, го утврдуваме дневниот ред, после ќе имате право. Така, иначе јас сум да се тргна овие точки од дневен ред, затоа што не се прави работава, оно што би рекле народски трчај-мочај, ништо не е итно. Дај нека почека малце да го разгледаме како што треба. Стручните лица и службите да го достава материјалот на време, па ние со стручњаците наши да се консултираме кај е проблемот. Затоа што не е мала работа, јас знам кој ви е планот преку ова да протнете после измена на детален ГУП-ДУП. И некој да се чари некои работи што ги има пикирано, ама нема.